Штитениците од заводот Бања Банско се меѓу 270-те сместени во гломазни институции кои чекаат да бидат префрлени во мали групни домови. Министерката Шехпатска, која денес информира дека нема веќе деца под 18 години кои живеат во институции, рече дека деинституционализацијата на овие штитеници е предизвик пред кој ќе бидат исправени наредниот период. Оваа приказна со деинституционализација продолжуваме. Во изминатиот период, деинституционализацијата беше завршена за сите деца кои што се помлади од 18 години. Меѓутоа, сега пред нас како Министерство, предизвикот е уште поголем, затоа што треба да се заврши процесот на деинституционализација на тие останати гломазни институции, како што е Заводот Демир Капија, Бања Банско и Завод за рехабилитација во Скопје. Значи, пред нас има уште една бројка од некаде 270 штитеници кои што се сместени во тие институции. Како Министерство го продолжуваме процесот на деинституционализација и очекуваме дека веќе до крајот на ноември, по нашите подготвености, дека уште 4 куќи би биле отворени, во кои што повторно ќе бидат сместени луѓе, наши лица, граѓани, кои што се ги излекуваме од институциите. Министерката за труд и социјална политика денеска беше во посета на еден од 7-те мали групни домови при јавната институција за згрижување деца со воспитно-социјални проблеми и нарушено поведение Скопје. Таа посочи дека токму овие мали групни домови се поддршката која добиваат децата кои се запуштени, на начин што со нив работат стручни лица, педагози, психолози, социјални работници со 24-часовна поддршка, она што навистина им е потребно на децата за да се изградат во вистински личности. Овој мал групен дом представува показател на една од позитивните приказни кои што произлегува со имплементација на Законот за социјална заштита минатата година усвоен, односно една успешна приказна на кој начин децата треба да излегуваат од тие гломазни институции каде беа сместени во голем број и да бидат сместувани во вакви мали групни домови во број најмногу до 7 деца во еден објект. Што е суштината? Малите групни домови на се чекор поблиску до нормалните биолошки семејства и домовите во кои што живеат децата доколку нивното семејство е функционално. Меѓутоа, во овие домови се учат на основните вредности кои што ги носи семејството, почитување на возрастните, грижата за основните елементарни потреби во текот на денот, почнувајќи од хигиенските нормативи, однесувањето и почитувањето меѓу себе како врсници, одењето на училиште, вклученост во образовниот процес. Инаку досега од заводот Бања Банско неколку штитеници добија социјални станови, каде што имаат помош од персонални асистенти, а се подготвени и да влезат во процесот на работа според вештините кои ги поседуваат.